На повидок е нов скандал со електричните возила. Италијанските пазарни инспектори отворија истрага за тоа дали купувачите свесно се доведувани во заблуда во поглед на автономијата, потрошувачката на струја и гаранциските услови на батериите. Во истрагата, во која е вклучена и финансиската полиција, се опфатени Stellantis, Volkswagen, Tesla и BYD, за кои постојат сомнежи дека лажеле за овие податоци. Според италијанските власти, докази за ваквата практика се среќаваат на веб страните на компаниите, каде се објавувани општи и понекогаш дури и контрадикторни информации. Вистината е дека сите објавени податоци се однесуваат на идеални услови кои теоретски овозможуваат постигнување на наведените вредности, но без објаснување кои фактори и во колкава мерка во пракса влијаат на нивното намалување. Со италијанската легислатива за вакви прекршоци се предвидени казни од 5000 до 10 милиони евра.